Под паравано на европско знаменце се кратат платите на административците. Новиот закон за административни службеници кој во собраниска процедура ќе им ги намали примањата за 2500 денари од март годинава, алармираат синдикатите. Проблемот е што се укинува минималецот од пресметката за плата, а владата за ова донела одлука сама без притоа да разговара со синдикатот. Забелешките од сојузот на синдикати на Македонија наидоа на поддршка од пратеничката група на ВМРО-ДПМН, која денес ги прими на средба, но мнозинството во Собрание очигледно нема слух. Сметаме дека тоа ќе биде поразително, тоа што го добија вработените по тој закон во 2023 година први, денеска први ќе го загубат како право. Усогласувањето на платите се случува од март 25 година, веројатно ја помешале годината, па во 2024 година планираат да ја скратат минималната плата како основица за пресметка на платите на вработените. ВМРО-ДПМН подготви 40 амандмани за пакетот закони од Министерството за информатичко општество и администрација, од кои 21 се однесуваат на законот за административни службеници, меѓу кои и амандманот на ССМ, но мнозинството ги одбива. Според техничкиот заменик министер Стефан Андоновски, законите немаат никаква поврзаност со европските критериуми. Тој своите забелешки не можел да ги каже во владата, оти не бил повикан на седница. 15 амандмани се само за номотехничко доисправување, додека другите 6 се суштински амандмани, од кои што еден е предлог на ССМ, бидејќи вчера во барањето и во писмото кое што беше испратено до сите пратенички групи, имаше и суштинско барање кое што ние го поднесовме и кое што треба да важи од оваа година и кое што беше ветување и подпишано во самиот колективен договор од представниците на властот. Она што се случило е што веднаш по седнувањето на позицијата технички премиер веќе се останат на овие закони техничкиот премиер, така што во таа ситуација не можевме никако да интервенираме и затоа остануваме на ставот кој што го каже и пратеничката група да измените ги бараме или амандманите ги бараме тука во собранието. Министерот Азир Алиу како предлагач на законот пак не се согласува со ниједна забелешка. Тој тврди оти законите биле разгледувани со години, ни широка дискусија и дека немало намалување на платите. На сметка на усогласување со минималната плата во која што ја нема во овој дел, едноставно имаме две мерки во кои што ги следат процесите во економијата. Тоа е член 14 став 2 ако следите од колективниот договор и член 47 исто така став 3 од колективниот договор, каде што со едниот член се зголемува коефициентот автоматски ако до крај на 2024 година не се усогласува, значи нема да има колективни договори на ниво на институциите, додека вториот член вели ке се зголемат платите by default автоматски ако инфлацијата е поголема од 3%. Законот за административни службеници најверојатно ќе се гласа во пакет со останатите закони за регулирање на државната администрација. Останатите три исто ќе се разгледуваат секој по два дена во Комисијата за европски прашања пред да бидат испратени на финално гласање на пленарна седница.